полицијско присуство на терен. Ноќеска во Тетовската полиција не е пријавен ниту еден физички напад. Да, гостим во вестите на Сител, господин Драги Змијанац од првата детска амбасада во светот Мегјачи. Господин Змијанац, некако како премногу да ја вклучивме политиката во сето ова, како да заборавивме на вистинските вредности. Веројатно во нормални услови не би требало да ги гледаме малолетниците во затвори и предистражни судии. Се согласувате ли со тоа? Да, со тоа што морам да кажам дека е премногу чувствителна и тензична ситуацијата, и апелирам до родителите да поведат поголема сметка за безбедноста на своите деца пред се. Но никако не може да заборавиме дека како општество, посебно државните институции не треба да се ставаат во ситуација да констатираат само бројки и состојби, туку мораме превентивно да се ангажираме сите. Значи не само ние како граѓански сектор, родителите, туку и Министерството за внатрешни работи. Партии имаат клучна улога. Значи мора да бидат внимателни како говорат пред се во собранието, во собраниските комисии, на сите форуми. Секоја говор на омраза продуцира рефлексија кај младите и ова ни е наш одраз. Мора да бидеме свесни дека се ова што се случува е најголема одговорност пред се на политичките партии, независно дали се од позиција или опозиција, потоа државните институции, потоа образовниот систем кој нема превентивен метод за делување и санкционирање на состојбите, па на крај судството. Судството е последна алка и таа не може да го реши проблема. Споменавте и вие образовниот процес. Заборавија ли педагозите како се образуваат младите лица? Не да заборавија, тие се трудат, но можете да замислите колку се оптоварени и многу родители кои се лички партии. Тие не може да бидат доволен коректор дома да го санкционираат насилството кој го продуцираат повторно. Ќе кажам посебно политичките партии со нивниот говор, она што се случува во собрание, во комисија, на форум и сите дебати што ги водат. Значи, ако не прифатиме дека ова одрас на нас возрасните, тогаш не можеме ни да помогнеме да го превенираме и да го надминеме ова насилство кое мора да боли и боли на сите родители без разлика чиј дете е тепано или е тепач. Како да им покажеме на младите дека не треба да го прават ова, дека не треба на училиште да носат ножеви, боксирачи, оружје, како што потврдува и полицијата? Не успеавме да изградиме толерантно општество, значи културата на мирот, да го разоружаме умот, да е еден момент. Тор момент не најдовме заеднички вредности што ќе ги сплотат младите. Младите и да сакаат малку нешто да се сплотат, политичките партии со нивното огромно влијание ги разединуваат. Немаме заедничка стратегија за заеднички вредности. Благодарам господин Змијанац, да се надеваме дека политиката ќе ги тргне раците од младите и дека ќе можат заедно да успеат и да изградат едно хармонично општество. Ивона. Иван Кузмановски во живо од пред кривичниот суд, каде што на малолетници има определена мерка притвор заради учество во уличните насилствени здрави. Немирна ноќ во Скопје, претепа